Radio Skopje, radio teatar za deca. Boža Sofronijevski, Siviot Gulap. Čeda, ne goslušaš li kućena? Vidneš, mamo. Ima li neko je doma, domakini? Čubre, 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 dosta. Čubre. Dosta laješ, bre ti. Učiš ko fazlija, ti li si? Ja sam, bre, dete, ja sam. Ama od ova kuće čovjek ne može da mrdne. E, lošo je Čiško fazlija, znajem da sam... More, ne je lošo, domakinsko kuće je. Ama, moram da namirnam nešto kaj vas pop... Dosta utikite, vrta bulk. Ko je to, Naunke? Čičko fazlija je, mamo. Fazlija? Da. Ja sam Klimevice, jas. Ej, pa dobro, ni došol fazlija. Naunke, kačete se gore, zašto go čuvaš čovjek od tvodvorat? Ej, zdravo, poveli, sedni fazli, dobro si došao. Daj go čedo stolčena. Mnogo ti blagodaram, Klimevice. Pravo da ti kažem, ne sum za sedenje, mi se brzo. Ako, sedni barem troja, gledam, izmoren si. Jedno kafe barem, ili rakijić, a? Zašto si? Ne, ništo ne idem, Klimevice, se brzam. Ti kažu vam, tuku, ne znam da li vidovte, vlegov od zadnjog del na dvorot. Ne sakav nikoj da me vidi, vreminjata se ne, ruši. Ne, sigurna sam da kaj nikoj ne te videl fazli, zato je ič, ne beri gajle. A i susedite se ga, ne se doma samo i... Samo kuće to... Fazljivo, što je rabotata? Nešto dobro ili, ne daj Bože, lošo da ne te nosi do kaj nas fazli? Klimevice, ti činam, dobro znaješ, deka nije so klimeta, se znajeme i sme dobri prijatelji ušte od damnina. Ušte koga rabotevme zajedno kako majstori vo Belgrad. Dobar čovjek je i mnogo usluge mi ima napraveno. Mi se naodjel što se veli vo najlošoto, najteškoto. Ama... Сега, да ти кажам право, не дојдов за нешто убаво и пријатно. Дојде нешто за Климета? Му се случило нешто? Не, дојдов за недета. За недета? За него. Па зошто за него, тоа е тука? Климевице, успокој се и убаво да поразговараме. Ајде, кажувај фазли, ајде убаво да се разбереме. Во што е работата? Балистите. Лути се на Климета што е партизан. А пред тоа беше и организатор, нели? Се закануваа дека место него ќе му го убијат детето. Како бре фазли така? Не прокопсаници. Боже, али слушаш ти за ова или не? Чекај сега, Климевице, те молам. Немаме многу време. Јави му како знаеш и умееш на Климета, што побургу да бара чаре. Леле, брату фазли, што да правам? Господи, само ти ќе ми помогнеш да го спасам детето. Е, така. А јас сега морам назад... И седете си со здравје. Момичиња, Руске, да. Цвете Наумке, барајте го, братви. Не, чекај. Ти Наумке остани тука, а вие двете веднаш подетено. Хајде, че да тргнете, што ме гледате. Добро, мамо. Наумке, ти сега вака прибери некоје веленце, јас ќе го пуштам до битокон, ќе земам за јадење. Мамо, да ти кажам, бадијала влечкаме. Тие идат, што пусто ќе спасуваме со сувирац? Едо, прави што ти велам и прави го побрзо. Зашто не ќе имаме со што да се покриеме? Не си слушнала ли? Во долнине села ограбиле се живо и мртво. Испотепале многу селани. Овде уште ништо не сториле, освен што однеле добиток. Ти, мамо, како... Доста! Доста, кога ти велам дрдорки ни заедно. Ебе ме, мамо, ебе ме! Ама, ни заман! Сите по едно веленце и в шума. Право в шума. Слушат,
видат корени майковците. Бърго, бърго бегайте. Що сте се сбъркали, двака? Дръждайте, кога ви велам. А що стоите, како да сте се... Здрав ни е, мамо. Како ќе одиме сами в шума? Бегайте, кога ви велам. Мамо, заборавихме да заключим. Ако немаме време, нека оди се, подяволите, важни се животиве. Бегайте! Поарно е да не заключиме. Вака инаку ќе скршат вратата. Хајде, хајде, луѓе, хајде. Хајде, ој, ој. Лили. Иване, да дојдеме ли со вас? Дојдете, Климевице. Само побрзајте. Мамо, јас би сакал да одам со децата. Рековме да бидеме заедно. Што и да не снајде. Заедно нека не снајде. Ама мамо, децата имаат и пушки, а Санди има и пиштол. Јас не сум толку малечок. Реков не, и готово. Сакам да си ми предочи и толку. Деца, помогнете и на Дафина. Гледайте за кутра да не може. Ајде, ајде, Дафино, дај вам раката, дај. Така, така, дај и трубичката што имаш. Држ се со едната рака, така, држ се за штапот. Господе им плати на проклетниците. Господе им плати по силата и правдата негова. Ајде, ајде, мамо, уште малку и горе смајде. Ух. Ох, леле. Ух. Ох, леле. Кажи, Иване. Е, не можам повеќе. Луѓе! Луѓе! Чекајте, Иван, кажа. Луѓе! Седнете малку да здивнеме. Овде сме веќе побезбедни. Кој знае дали сме побезбедни? А ти без тоа не доаѓаат ваму. В село има лапање. Ех, кутрите кокошки, море, курбан, некој да сите кокошки. Внучињава, внучињата, луѓето само нека се спасат. Оган да ги изгори ни. Иване, да те прашам нешто. Зошто тие никакви цидат само во нашето село? Во другите поредко се симнуваат. Што ќе значи тоа? Нашето село им ги боцка очите. Нашето село е над патот и ние селаните се гледаме. А штом селаните гледат и партизаните го знаат. Значи затоа иде курирчето. Тоа сега го рече и да не го повториш. Проштева, Иване. Не знаев. Така. Леле, ако дојда тоа. Така. Ако дојда. Тивко бре, луѓе, тивко бре, тишина. Што е ово? Не сме на панаѓур. Леле, леле, што правиме ако ни го ограбат добитокот? Ќе умреме од глад. Море и ти. А со што не јаски крават? Уште положо, ти знаат се што имаме. Гледај. Гледај. Што е она? Што се случува во селот? А? Пола теле, зар не гледаш? Чие ли е Боже? Да ги отруе. Да ги отруе, ќе се гостат. Да ги отруе. Еј! Ене си одат! Да дате Бог да не стапнат веќе ваму, гадови! Кој знае дали си одат, ама мене ова не ме радува. Е, колку што гледам јас ти веќе тргне надолу, ене, гледаш ли, одат, си одат, ене, гледај! Слушайте вам, слушайте вам! Чекайте да чуеме, што? Слушайте вам! Направете распоред на луѓето што имаат пушки, а другите да се повлечат длабоко во шумот. Чувте ли? Много ќе се одбраниме, много. Си одат, бре! Слушај ме што ти велам. Поарно да почекаме. Од кај знаеш, може и некоја замка? Знаат тие да испредат и такви работи, ама и ние, живи Бога, не спиеме на ушите. Ајде, ќе почекаме. Другар командант, јас се враќам дома. Каде дома? В село ли? Што ти стана, Климе, свесен ли си што зборуваш? Свесен и потресен, другар командант. На, прочите што пишува овде. Што пишува, кажи ти? Пишува дека балистите се закануваат да ми губиат синчето. Единственото машко. Те разбирам.
Ама првим треба да размислиме, брате. Одиш ли дома и двајца... Другар командант, само око не склопив, но друго решение не наоѓам. Умирам од мака, верувај. Климе, зошто не би гозел и него со тебе? Да бидете барем заедно. И во добро, и во зло. Тоа нешто ми не ми падна на ум, ама ни тоа не ми се допаѓа. Кога појдов од селото, дадов збор дека ќе се вратам само како победник. Било жив, било мртов. Ако јас умрам, другите ќе живеат поубаво. Затоа сме ваму. Ама за синчето ми е страф. Многу ми е страф. Чуден си, Климе. Нека биде како што велиш. Не оди. Ама пред малку рече дека сакаш да одиш дома. Реков од мака. Не знам што да сторам. Јас... Вака. Ке го испратиме нашето курирче по него. Тој ќе го доведе ваму. Се согласуваш ли? Убава мисла ти паднала на ум, другар командант. Ама, те молам. Те молам тоа да биде што побрку. Животот му е во постојана опасност. Веднаш ке го испратиме куричето. Неде, гледај што ти испратио од дома. И многу поздрави од мајка ти, сестрички ти и од сите. Абе што им требало се и тоа. И тие нема. Ајде, ајде, молчи сега. Еве зелник од мајка ти. Кутрата, место шекер, мед ставила во него, па се топи в уста. На ти касни, а? И мене ми даде да подкаснам. А потоа, еве ти убави, топли чорапи од сестра ти Наумка. И мене ми даде едни. Друг пат рекоа, има и за другите другари. Се распрашуваа многу за тебе, за татко ти. Прашуваа, свикнали неде на партизанскиот живот. А кучите го видели? Е, го видов, лаеше, леле колкаво е. Ех, да знаеш колку ме сака. Ајде, ајде. Ко знае ки го видам ли пак? Да знае, кај си би долетал како сокол по тебе, а? И, како молња. Туку... Неде, братче, мене како нешто да не ми јарно. Не знам точно, ама што ми е, ама се нешто така. Ке ти помине, де. Сега имаме топли чорапи, имаме... Кој е? Кој чука? Јас сум мама. Отвори побрзо да не ме види некој. Потивко чеда. Неде ни дошол. Руски, отвори му на брат ти. О, Боже, што се збркавме вака. Ми се пресекува нозебе. Бате, убав мој! Личен на мајка! Убавец на мајка! Како те пуштија, бре, чедо? Зошто дојде? Куриче сум, мамо. Другарчето што беше пред мене кај вас и што ме одведе и мене таму. Нешто не јарен со здравјето. Па додека тој не се излечи, јас се презедов неговата должност. Браво, браво, бате! Не, браво. Доста, доста вие, лејки. Вие не мислите дека тоа што му се случило на неговото другарче еднаш може да го снајде и него? Па ти, мамо, веќе се налог. Доста! Руски ја затворили убаво вратата. Да, убаво. Неде. Молам, мамо. Јас начув тоа дете... Еднаш било рането. Кој дете, мамо? Па, тоа што го заменуваш. Види, мамо, да ти кажам право, беше еднаш рането. Ама сегашнава болест, мислам, не е од раната. А неговото ранување, рече комесарот, било сосема случајно. Тој... О, чедо, мајкино, не учи ме ти мене. Знае, мајка, подобро и од твојот комесар, и од твојот командант, и од сите... По срце пуста мајка знае се. Знам јас како се случуваат тие работи. Оф. Е, е, откаднеш кога не си била партизанка? Како не сум била? Па не ли е татко ти партизан? А што ми е тој таму? И јас сум вамо. Ај, ке заборавев. Тате ти поража да му испереш алишти и да му испратиш две рала чорапи. Кога се враќаш? Утре рано.
Niko da ne me vidi. Čedo, majkino. Ajde, kje te ispratam. I dodeka ne mi se vratiš, olele. Ih, mamo, pa ti. Pa ja sam veke golem. I gi znam site kozi pati ki ponašava plan. Znam, znam, čedo. Ama što postojano kje patuvaš. Što znam, što se može da ti se sluči. Kutra jas. Mamo, ništa ti ne misli na lošo. Jaz vnimavam. Tate mučeše od vreme na vreme da podzastanuvam i da podnaslušnuvam. Pa dori toga da podožam so patot. Jas, ne, ne, mamo. Ti iš ne brigajle za mene. Čedo na majka. Negi svatjate vije grižite na majkite. Tuka ste site ađami. Mamo, razbiri. Ja sam siguran vo svojata rabota. Zato im izbraz ova zadača. Siguran sam što veli tate kako njegoviot gulap sivec. Se seke još li koga odeše tate v planina i otada ga puštaše sivecu da ti donese pozdrav. Tako je i mama, jas... Mama, na istina, zašto i njede ne bi ga opravilo istoto? Nili bate? Pa, tako je. Što? Što da pravi, a? Što? Pa na odenje da si go zeme sivecot. I što mke stigne kaj tateta da si go pušti na ovom? Najubav znak deka stignal. Ruske čeda, ustata da ti se pozlati. Of, ljubov takom brat ti te natara da go smisliš najdobro to što možeše da se smisli. Bravo, bravo, cvete. Ove ruske. Ne uspokoji mama. A ti, cvete, dotrčaj do čičko vidim da ti dade pismo za bazata. Zašto jas, kako što veke rekov, ke trebušte pred zori da zaminam. Eve, jas odam po gulab. Ne, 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 prvim da večerame. Posle će odime dvete, ne možeš sama. Ke treba svetlina, kako će gofati štok musivkovo temninata. Bate, da te prašam nešto. Ima li kaj vas mnogo partizanki? Pa ima ruske. Gi ima dosta. Ti, zašto toliko se rasprašuvaš? Da ne si naumila i ti? Ajde, ajde. Ako se najade, izmisi giracite i fati se za testoto, kako što ti rekov. Dobro. E, ako go imame tvojo tum, cela kuća treba da se selime kaj tatko ti. Mamo, dojde ćeš ko vidim. Vidim? Da. Na vistina. E, poveli, poveli vidine, dobra večer. Dobra večer. Dobra večer. Dobra večer i dobra mi večera buđe. Mi javi cvetama, ja se te dojdov lično. Arno si došao, de ubavo je toa. Poveli ako nesi večeran. Ne, ne, spolajvi, jaden su. Tuš da ti svaram jedan čaj vidine, sakaš? Docne, dojdov samo da se dogovoram nešto so nedeta. De vnuško, izlezi malko nešto da ti doveram. Taka de, dobro vidine, eve, nije, ke izlezime ako treba. I taka imame nešto rabota. Sedete si vi, zborujete slobodno, kako vo svoja kuća. Hajde, deca. E pa, vaka će to. Utre v zori će pojedat so tebe ušte trojica naši luđe. Već je nekoliko dena čekat na kurir. Ti dobri im dojde, što se veli. So sebe će ponezat nešto orušje. A će vi dadem jedan konj, natovaren su municiji i obleka. Eve ti go izvešte od za komandata, a drug pat, milo, sami od ke moraš da go zemeš. Nemoj kako ovoj pat da ja praćaš cveta. Cveta je dobro dete, ama dete to si je dete. Znam, znam čičko vidim, no veruvaj mi. Imaš luge, ne možeš da dojdam sami. Ama ti veruvam jas, ti veruvam. Samo ti raboti se malku pozapletkan i taka. Ako ne si imal vreme, će počekaš malku pa će najdeš vo drugo vreme. Takvi se zadačite na kuririte. Se razbravme? Da. Ete tak. A utre ušte pred razdenuvanje na opredeljenoto mesto, pred crkvata. Mnogu zdravo živo na tatko ti i na site. Ajde, gledanje i so zdravlje da ti je patot. Ja so otidov. So zdravlje, čičko vidi. E, so zdravlje. Odiš veće vidine, a? Pa nije, e pa, aj, so zdravlje vidine. So zdravlje, čičko vidine. So zdravlje, deca. Dobra noć, klimevice. Dobra noć. Idemo i ubav patot na nedeta. Bate, ti sega treba da legneš i da se odmoriš. Ajde, vednaš legni si čedo i odmori mi se. Utre. Mamo, ti pak svojto. E, more čedo. Ajde, ajde, legni si sega. Ej, aj majka da te bakne. Zaspi, ubavo. Oče naš, Ježe si na nebesi. Da sjati sje ime tvoje, da pride carstvo tvoje, da bude volja tvoja.
Гледате ли, чеда? Вече вторите петли запея. А вест от недета нема. Слушате ли? Слушаме, мамо. Слете, херко. Чекай, жити мене. Оди провери още еднаш дали долета Сивчо. Мамо, пред некоя минута провери, знаеш и сама. Ако? Провери пак. Ох, мори, мамо, само на тоа мислиш. Ке почекаме и може ке долета. О, мило, кога ќе станеш мајка, кога ќе родиш чедо, сосема поинаку ќе мислиш, ќе видиш да даде Господ. Ама, мамо, не девеке четири пати доаѓа ваму и се враќа по истиот пат, здраво и живо. Ова му е петти пат, па не треба толку да... Да, но секој пат гулабот стигнуваше навреме. А сега, не, нешто му се има случено на детено. Мамо, само на најлошото мислиш. Што има да му се случи? Патот си го знае, со себе носи оружје. Молкни! И другото куриче носело со себе оружје, па го раниле, чу? О, кој знае што ќе биде со него. Како и би да било, гулапчето го нема. Деца, ајде, ајде да наминеме докај видина, тој ќе... Ех, мамо, што знае чичко видин? Нека оди и нека го побара, детено. Кај ќе го побара? Планината е, знаеш и самата? Не, ќе одам јас самата до видина. А вие, ако во меѓувреме долета гулапот, викнете ме веднаш. Еве, а мама доаѓа со чичко видин. Да видиме што вести ќе донесат. Не брзај, не брзај, Клемевице, ти реков веќе. Не брзај, ќе видиме. Добро вечер, чеда. Јас пак. Повели, повели, чичко видине. Ма молчете вие сега, деца. Јас седни. Ов, душа веќе немам. Прво вака, Климевице. Се знае дека досега балистите не им имаат пресечено пат на нашите курирчиња. Ниту пак знаат од каде и кога врват вамутаму. Тоа е многу важно. Второ. Ако нешто се случаше, па досега ќе разберевме. Ајде, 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 молчи. И секогаш имај надеж. Надежта е лулка на животот. Еве, еве, јас заминувам веднаш со неколку мои другари. Одиме да ја пречешламе цела за планина. Ајде ти кажеме на мама Секар. Мамо, знаеш ли што е ново? Устата да ти се позлати ако е нешто убаво руске. Чичко Петко видел пердови од сивецот. Чедо на мама! Како? Кога? Кај е Петко? Отиде да провери уште нешто. Само што не дошол. Секој миг може да дојде и ќе ни каже се. А, еве го стигна. Тоа е. Е, Климевице, дома ли сте? Дома сме, Петко, дома. Што ако сме дома? Климевице, без гајле. Ти носам радосна вест, Климевице. О! Минувајќи крај куќето ги видов гулабите. И? Ама гледам, сивецот ми го нема. Чекај, не плачите, молам, треба да ти докажам, чекај. Сивецот го нема, гледам, па си мислам и премислам, што може да му стане на убавецот? После, после, Петко. И после да ти кажам, знаејќи ви јамаката, трк јас таму, ваму, застанувај, врти се, гледај ваму, подзирни таму и гледам во бавчата на Стефана Дуковски целку пердови, кутриот, а бидејќи друг сивец немаме во селото, гледам. Тоа е, бе, брате, тоа е. Ми беше, многу ми беше жал за него, ама ми светна очите дека детето стигнало до базата. Господи, че! Петко, сакаш една ракија? Ше сакам, а ако тури, тури, ако имаш, мислам. Дај, руске. Чекай, јастребот, да ти кажам, го фатил кутриот гула баш во бавчата на Стефана и тоа... Господи личен! Петко, да ти турам уште една! Може, може. Добре, а жал ми е да ти кажам, добре, право да ти кажам. Пустиот молнија беше, не беше гулап. Еве, еве ги остатоците од пердувите. Да се увериш и самата со своји очи што се вели. Фала ти, личен и преличен, Господе.
A tebe, Petko, od srce ti blagodaram što me go spasi umot. Ako da... Pravo da ti kažem, mi se čineš da ga već i go nemam u glavata. Ke mi letneš, eto, tako i gotovo. Nije da. Oh, Petko, ne srami se, žiti Boga. Sakaš da ti turam u što jedna? Nauke, ajde, odi naberi cveće na kitije vratata. Ti, Ruske, brzo, da go fatiš golemi od petel. Trpeza će postavi me, gozba će napravi me. Čekajte. Čekajte da ga vidim ušte jedna šperduvite. To je, to je, eve, eve, sivi perduvi. Če da, bak ne temu gi perduvite na kutri od sivča. Aj, ajde je zapijeme ona što najmnogo ja zasakav me. Ajde, mamo. Davaj me, mila mamo, davaj me. Isto je ubo, a? Davaj me, mila mamo, davaj me. Mlada partizanka, mamo, da stana. Mlada partizanka, mamo, bravo, deca. Da stana. Слушавте радиодрамата «Са деца, сивиот гулап» од Божо Софрониевски, работена според истоимениот расказ од Ацо Филип. Улогите ги толкуваа Тодорка Кондова-Зафировска, Димитар Гешовски, Стево Спасовски, Ѓорги Колозов, Ѓокица Лукаревски, Владимир Ангеловски, Дади, Димче Мешковски, Мите Грозданов и членовите на детската радиодрама, Сузана Киранджиска, Софија Димитровска и Маријан Джепаровски. Музичка илустрација и ефекти Миодрак Врчаковски, тон мајстор Стојан Меловски, режисер Мите Грозданов.